ако ние се придржуваме до препораките кои што ги има и како резултат на тоа ете се намали ширењето на вирусот многу сериозно, и ако потоа не се почитуваат од некоја група граѓани или од поголема група на граѓани овие препораки, потоа вирусот почне да се шири побрзо, тоа значи дека некој постапува малку несовесно. Но ајде да не се задржиме и само на граѓаните, за да не биде дека сега ги обвинуваме граѓаните. Не ми е тоа намерата. Воопшто не ги обвинувам граѓаните, но кажам дека ако некој несовесно постапува, прави штета на тие што совесно постапувале и што ги почитувале овие мерки во последни 3 месеци. Но дали ни се потребни избори во вакви околности? И можен ли е бојкот? Ние треба да сме да работиме како во септември, октомври и ноември да ќе биде уште полошо него што беше март, април и мај. И за тоа ни треба детален план во кој што треба да учествуваат и власта и опозицијата, да знаеме како држава ние ќе се справиме во тој период. Замислете, почнува школската година во септември, има заболени во едно школо, во друго школо, во трето школо, во една граденка, друга граденка, трета граденка, повторно се затворат школите, повторно се затворат градинките. Една конфекција, друга конфекција, затворат од конфекциите. Кромберт и Шубер затворен, Дрекселмајер заболен, се затворат и тие. Што правиме? Повторно затварање на економијата. И замислете тоа да трае затварање на економија од септември до февруар или до март. Значи ја застапувате тезата на лидерот на СДСМ дека избори сега во јули? Не ја застапувам тезата на лидерот на СДСМ, ја застапувам мојата теза. Јас сметам дека е подобро сега од туку на есен. Јас сметам дека треба да има избори побрзо заради државата. Ниту заради СДСМ, ниту заради ВМРО. Иако јас сум од ВМРО, ја не можам да застапувам теза на СДСМ. Дали поради политичките суети и политичките местенки меѓу власта и опозицијата, колатерална штета ќе бидат граѓаните? Па да, затоа што, би рекол, не се ова политички игри или политички местенки само. Ја би отишел уште понатаму. Ова јас го гледам и тоа и го напишав. Го гледам како една борба на политичка живот и смрт. И тоа е многу, многу сериозно. Ние не сме во такво време, во овој момент, во државата, за така да се бориме и така да се поделиме меѓу себе. Ние сега мораме да водиме оваа војна. Битка една добивме. Еве, сега имаме втора битка, која што треба исто така да добиеме. Граѓаните не име битно кој е крив. Еве, ја можев да излезам сега и да речам крив е Венко Филипч. Или крив е Наке Чулев. Така? Што е битно за граѓаните, дали е крив Венко или Наке? Не, битно е што има, не знам, над 100 заболени дневно и што сите повторно се враќаме во една прилично панична ситуација. Така, за нашето здравје и за здравјето на нашите најмали. Јас кога би го водал ВМРО, би барал избори побрзо, би победиле и прво што би направил, би го повикал поразениот да дојде во влада. Затоа што сега не е време за таков тип на влада во кој што еден ќе влече. Ќе имаме огромен проблем. Кој е да биде во влада? Ако продолжи СДС, ако победи СДС, ќе има огромен проблем. Ако победи ВМРО, ќе има огромен проблем во државата. Ни ВМРО, ни СДС сами не може да излезат од проблемот. Може би и ВМРО и СДС заедно, тешко ќе излезат од проблемот.